Предлог законот за зголемување на минималната плата на 18.000 денари го мина првиот собранијски филтер, односно како што и предходно најавија, опозицијските пратеници не го спореа, па така со 101 глас за, едногласно, без ниту еден против или воздржан, пратениците дадоа зелено светло за овие законски измени за зголемување на минималецот. Спомена и ти, следна фаза е фактички ова предлог законско решение да се расправа на Комисијата за труд и социјална политика, меѓутоа за сега немаме информации кога таа би била закажана, меѓутоа известно е дека ова глатко ќе помине и нема да има секако поголема дебата или пак спорење од страна на опозицијата, како што и најавија. Зголемувањето на минималецот пред пратениците го фактички образложи Министерката за труд и социјална политика Тренчевска, која што рече дека ова е фактички најконструктивното решение ко што било постигнато заедно, односно согласно владата, синдикатите и работодавачите, како што посочи ова законско решение ќе биде во корист на работниците и понатаму за подигнување на животниот стандард на граѓаните. Да ја слушнеме изјавата од министерката. Со предлог измените на законот за минимална плата се менуваат критериумите за годишно согласување на минималната плата со 50% од годишниот раст на просечната плата и 50% од растот на трошоците, согласно податоците на Државниот завод за статистика за предходната година. Со цел системско решавање на прашањето на минималната плата, со предлог измените се предвидува висината на минималната плата да не може да биде пониска од 57% од просечната плата, објавено од Државниот завод за статистика за предходната година. Јана, имаше и предлог на опозицијата за укинување на пржинската влада. Дали помина овој предлог кај пратениците? Не, Тања, предлогот на ВМРО-ДПМН е за укинување на така наречената пржинска влада, односно она техничка влада која што се формираше 100 дена пред избори, не помина во собранието, односно само 32 гласа беа за на пратениците и 55 беа против, со што беше одбиен ваквиот предлог за кој предходно од ВМРО-ДПМН истакна дека веќе според нив ова пржинска влада е нефункционална и веќе непотребна. Меѓутоа, владач политичките партии не дадоа поддршка за ова да се укине, иако од пратениците од власта не излегоа барем од собраниската говорница да образложат зошто и не го коментираа јавно. Меѓутоа, веќе е познат оној став на власта од предходно, каде што истакнаа дека може да се разгледува ова, меѓутоа за укинување е потребен, како што тврдат, консензус од сите партии. За сега отворено јавно против застана од Алијансата за албанците, според кои техничката влада се уште не треба да се укинува, бидејќи како што вела таа се уште не ја исполнила целта за која што фактички е направена. Во продолжение да го слушнеме објаснувањето на координаторот на пратеничката група на ВМРО-ДПМН Никола Мицевски околу според нив потребата за укинување. Очекувавме дека ова законско решение ќе се најде на 26.1. на пленарна седница, бидејќи беше поднесено на 24. Очигледно изгубивме одредено време за истото да го разговараме на предходната пленарна седница, меѓутоа како и да е, сега законско решение е пред нас. Очекувам поддршка на ова законско решение за бришење на овие одредби, а истите можеме да ги дискутираме и во текот на постапката за него донесување. Инаку во моментов пратениците се на пауза тука во законодавниот дом, но она фактички што ја одбележа и денешната собраниска расправа е исто жестоки дискусии помеѓу пратениците од власта и опозицијата околу ликот и делото на Гоце Делчев од ВМРО-ДПМН. Исто така и денеска предложија декларацијата која што тие ја предлагаат за Делчев да биде ставена на дневен ред и да се дискутира за неа, меѓу
меѓутоа собранискиот спикер Џафери образложи дека фактички не се воопшто ни до пратениците доставени материјали за оваа иницијатива и дека тоа може да биде ставено на некоја, како што рече, од наредните седници, а исто така се дискутира денеска и за предлозите од премиерот Ковачевски за заменици министри и тука се разменија жестоки дискусии, реплики и контрареплики помеѓу власта и опозицијата, додека премиерот Ковачевски пред пратениците ги образложи неговите предлози за заменици кои што рече дека се компетентни и кои што ќе работат одговорно и професионално. Од опозицијата и од македонскиот и од албанскиот блок истакна дека не очекуваат ништо позитивно од овие предложени кадри на Ковачевски, бидејќи, како што рече, како што истакна пратениците и од ВМРО-ДПМНЕ и од Алијанса за албанците, биле со фалсификувани дипломи, исто како што спомена, барем според нив и остатокот од владиниот кабинет. Но во продолжение да слушнеме и да погледнеме дел од оваа расправија. За мене, за сите наши предци и поколенија, нема дилема дека Гоце Делчев е еден од столбовите на македонската борба за самостојна и независна држава, како што знам дека неговите мошти почиваат и ќе почиваат во Скопје. Најважно од се е што неговото дело е и ќе биде целосно запаметено и најсилно одбележувано. Затоа декларации и слични форми на политички фолклор и политиканство во најблага форма се неприфатливи и покажуваат сериозна дилема за нашето минато кај опозиционата политичка партија која тоа го прави. Граѓаните да бидат спокојни дека од црвените линии за заштита на нашиот идентитет не отстапуваме, но посветено работиме што побрзо да бидеме дел од европското семејство. Немојте да се играте со историјата на македонците и со антифашистичкото минато. Престанете да го понижувате ликот и делото на Гоце Делчев. Престанете да преговарате за нашата етногенеза. Лично ќе бидете одговорни за последиците. Немојте во недостаток на вистински резултати и поради немање на капацитет и решителност на полето на владењето на правото и борбата со криминалот и корупцијата, да се обидувате преку историски ревизионизам да се одложите политичката пензија. Возот е тргнат надолу. Имате две опции. Можете да закочите, или второ, можете да го пуштите да излете од шините. Ваша е одговорността, се надевам сте свесни за тоа. Да, за крај уште само да напоменам дека на денешната пленарна седница пратениците исто така го одбија предлогот од страна на Левица за укинување на апанажата и, како што реков, сега во моментот се е на пауза. По паузата ќе продолжи дискусијата околу предлозите на владата за заменици министри. Ќе видиме каков ќе биде остатокот од оваа собраниска расправа. Секако ние остануваме тука, повеќе и нови информации во вестите во 18.